Добро ви посаквам, добар ден и добри дојде на онлайн конференцијата за медиуми на Медјаши, на која што сакаме да ги презентираме сознанијата доколку што дојдовме од истражувањето за тоа како кризата на повеќе нивоа, на повеќе аспекти од пандемијата со COVID-19 влијаеше врз децата. Јас сум Јорданка Черепналкова-Трајковска, проект координаторка во Медјаши и денеска со мене ќе ги споделат сознанијата професор доктор Софија Арнаудова од Институтот за социјална работа при УКИ, наша долгогодишна соработничка и нашиот основач и председател магистер Драги Змијанац. Веќе повеќе скоро година и пол сите живееме во една вонредна состојба која што влијаеше врз нашите животи. Какви ќе бидат последиците се уште и какви се последиците се уште не можеме по целост да знаеме затоа што е тековна, се уште трае, неизвестност е продолжена. Меѓутоа, во секој случај, грижата за децата, што во овој период имаме нешто поразлично од она што на кое што сме навикнати, неизвестност е голема, немирот е голема, особено кај децата како ранлива категорија на населението. И затоа е необходно, особено за време на вонредна состојба, на кризна состојба, која што по својата природа и носи ограничување на човековите права, да се застанеме, да се прашаме како таа влие врз нас, што предизвикува кај децата. И оттаму за таа цел направивме и едно онлайн истражување во текот на месец јуни, месеците јуни и почетокот на јули. Ова истражување е дел од активностите на еден наш петгодишен регионален проект «Јакнење на капацитетите на децата за превенција од насилство», кој што е финансиски поддржан од ОАК фондацијата, а е изведуван во партнерство со Институтот за социјални практики од Софија, Бугари. Истражувањето беше спроведено со намера да се открие, да се дознае од децата како мерките преземени за време на вонредната состојба влијат врз нив, како се прилагодиле на новите предизвици, особено бидејќи голем дел од нивниот живот се состои во училиштето и тоа не само образовниот аспект, туку и социјалниот. Беа прашани, имаше прашања, поголем дел од прашањата се однесува на тој аспект од нивниот живот. Нема да должам повеќе, ќе оставам простор на професорката Софија да ве запознае со сознанијата докој што дојдовме во рамки на ова истражување. Повелете, професорке. Благодарам многу, Јорданка. Да се работи за Медјаши, навистина е големо задоволство и голема чест. Јас секогаш кога сум ангажирана да работам со нив и за нив ми представува навистина огромно задоволство, бидејќи знам дека секогаш децата се во преден план, како и што говори нели да нивното име и нивното лого и токму поради тоа и во рамки на ова истражување идејата беше да ги ставиме децата во преден план. Значи станува збор за истражување каде што имаме огромен примерок на поголем број од 1200 деца и оно што за мене еве и како психолог, меѓутоа и како методолог е од големо значење што можам да кажам дека повеќе од 70% од прашалниците беа пополнети во првите 3 дена. Ако треба да направам една интерпретација што тоа значи, за мене тоа значи дека децата сакаат да бидат слушнати. И ние им овозможивме да бидат навистина овој пат децата слушнати, затоа што навистина преку огромен број на примерок успеавме да видиме што децата мислат, како децата се соочуваат со пандемијата, меѓутоа и што е она што, нели, што кои се нивните најголеми стравови, меѓутоа и нивните предизвици, што е она што ги очекува од 1 септември. Кога го правевме ова истражување, се уште ги немавме оние податоци кои што некако вчера, нели, започнаа во медиумите дека дека учениците ќе се вратат со физичко присуство и слично. И нели јас би сакала сега да видиме што е она што навистина децата го кажа во рамки на своето истражување. За таа дел ќе споделам една презентација во која што накратко ќе бидат пласирани податоците. Не знам само дали ги се гледа. Дали почнува да се гледа? Се уште не. Добро, веројатно и ве гледам дека
дека врти и ќе почне како и да е, значи да она што е важно е дека беа вклучени деца на возраст од 10 до 18 години. Практично сите оние деца кои што има можност да следат онлайн настава, од кои што убаво е да знаеме дека примерокот го сочинуваа 58% девојчиња и 40% момчиња, што значи дека може да зборуваме за еден навистина балансиран примерок, а да возрастната просекот на возраста беше околу 4. Се уште не се појавува. Не само што не се појавува, туку Има проблем со има интернет, изгледа. проблем веројатно со интернетот. Ако не слушаш Софија, може би е добро да повторно се вклучите. Извинете, ако ми дозволите само мала сугестија до професорката, нека го исклучи видеото, за да може да им презентацијата, а и да ја слушаме. Не мора да ја гледаме. Да. Јас ќе се јавам сега на телефон, а може би треба да продолжи Драги. Јас сум подготвен да продолжам. Јас сепак би почекала да видиме дали ќе успее да се врати брзо. Ако не е проблем за неполна минута. Добро е што имаме технологија да ни возможи. Еве, се враќа да. Сега. Добро. Ама и друга страна... Еве. Ова е еден од проблемите со кои што навистина и учениците се соочува. Така да бидеме емпатични и да се ставиме и во нивна кожа, да видиме како им било на учениците. Среќа што да, нели, веројатно никако изминатава година се научивме да баратаме добро со технологијата, па ако на компјутер не успева, успева на телефон. Сега се надевам дека се слушаме. Да, добро. Она што е важно и она што би сакала да споделам е дека децата навистина сте добро информирани за пандемијата. Меѓутоа, интересен податок за мене беше дека најголем број на информации добиле од телевизија и од интернет, а не од родителите и наставниците. Нели велиме дека родителот и наставникот е она нишка која што треба практично да во текот на целиот процес биде многу активна во тој процес на социализација. Од друга страна, ги имаме децата кои што повеќе се информираат за клучни работи од телевизија и од интернет. Меѓутоа, сепак, значи, кога станува збор за можноста да поразговараат со некого во врска со пандемијата, тука се најчесто родителите и најчесто наставниците што нели радува како еден дополнителен податок. Меѓутоа, она што исто така не беше многу важно да го утврдиме во целиот овој процес на образование додека траеше пандемијата онлайн, беше како учениците го поминуваат слободното време. Искрено, јас сум многу позитивно изненадена од одговорите, очекував дека нели најголем дел од нив ќе кажат дека повторно се пред компјутер или пред телевизор. Веројатно, она што наставата е следела пред компјутер, сега им на некој начин овозможило да другото слободно време го креираат многу покреативно. Од аспект на тоа што гледам дека огромен број од децата имаат миленичиња, ги шетаат миленичињата, читаат лектири, вежбаат математика, играат онлайн игри, сакаат да се надоградуваат, има голем број на одговори од учениците кои што се од средно стручно образование, кои што ни говорат дека учениците кои што и на некој начин сега не можат да одат на пракса, слободното време го користат да токму се надоградат во рамки на тоа што е нивната пракса, како шминка, козметика и слично. Меѓутоа, она што е многу важно е да видиме што е тоа што им недостасува најмногу и што е на што најмногу им недостасуваше на децата додека траеше онлайн наставата. И имам впечаток дека... барем она што јас го добив нели како впечаток од тие отворени одговори е дека училиштето е она што првото нешто што им недостасува. Меѓутоа нели кога ќе се прашаме дали е тоа
само училиштето или дружењето, никако впечатокот е дека дружењето во училиште е она кое што е клучното нешто што недостасува. Практично, социализацијата, журките, смењето. Знаете како има многу бави одговори кои што знаат да не наежат и знаат да не вратат нас во училишните клупи. Смењето, походниците, да, зафркавањето во соблекувалните на час, пред час по физичко, одговори кои што не велат шкртање по да, нели, да, поликовно по, да, во те, блокчињата на оној што седи до нас. Не само одговори на ученици од седмо одделение кои што навистина знаат да не вратат во училишната клупа, од друга страна покажуваат колку дружбата со другарите пред пандемијата била силна и колку навистина сега тоа им недостасува на децата. Дури еден од договорите вели да, нешто што најмногу ми фали, нешто што најмногу ме погодува е кога родителите велат дека сме го изгубиле детството и веројатно навистина голем дел од децата сега се чувствуваат дека изгубиле голем дел од себе и голем дел од детството. Меѓутоа освен работите кои што им недостасуваат, децата имаат и многу грижи. Е сега кои се нивните грижи? Да почнуваат од интересни одговори од тоа дека се грижам како ќе си фатам девојка. Да, па следуваат до сет понатаму како многу посериозно и многу посериозни грижи од аспект на тоа да не се заболи никој во семејството, да не почине никој во моето семејство, грижи за тоа како нели како ќе ги стекнам оценките, грижи за тоа додека трае онлайн наставата како и дали ќе можам да одговорам и дали ќе можам да се пуштам соодветно на интернет, да не ми се згасне лаптопот и слично. Меѓутоа, значи повторно најголем дел на грижите, иако во овој момент не се однесуваат на образованието и на наставата, кај децата се поврзани со училиштето. Практично моментот, најголема грижа, ако можам да резимирам, е моментот кога повторно ќе се вратиме во училиште со физичко присуство и моментот кога ќе заврши пандемијата и ние ќе се вратиме во нормала. Меѓутоа ме радуваат и одговори од аспект на тоа што излагуваат надвор од овој патерн и велат дека децата се загрижани за тоа колку климатските промени влијаат врз здравјето, колку загадениот воздух влијае врз здравјето, меѓутоа и грижи кои што се однесуваат на емоционалната сфера од аспект на тоа колку стануваме се поосамени, колку стануваме се позатворени во себе. Дополнително, нешто што не интересираше беше онлайн наставата, односно што е оно што им било интересно на учениците во време на онлайн наставата, што е оно што им било досадно, што кај ни ги поттикнало. Најголем дел од одговорите на учениците велат дека многу малку работи им била интересни во текот на онлайн наставата, иако се соочиле со нови искуства, иако имале можности да велат, ги гледавме домовите на останатите ученици кај што до сега не сме влегле, па никако можевме да влеземе преку камерата во сечи дом. Интересно ни беше и најголем предизвик ни беше тоа што, не знам, можевме да спиеме од дома, да бидеме во кревет, додека следиме во пижами наставата и нели едноставно некои работи кои што претходно не можеле да си ги дозволат. Меѓутоа и работи кои што не знам што им бил најголем предизвик е дека еве се обидов, најдовме начини на препишување кои што досега не сме ги имале. Значи да на некој начин кај децата беше тој колективен дух и тимска работа, некако сметам дека успеале да ја и во текот на онлайн наставата да успеале да го изградат тој кохезивен дух, што говори за тоа дека навистина да децата имаат потреба од дружење и дека многу подобро сепак е да бидат вклучени на онлайн настава отколку на тип на настава кој што започна нели во 2020 во март преку настава преку телевизор. И тоа и го кажуваат како многу попозитивно, затоа што сепак нели ја имала интеракцијата со родителите и со наставниците и со децата. Во периодот кога започнавме да го правиме ова истражување,
учила никако да се актуализира темата за дигитален учебник, така што ги прашавме децата дали знаат што е дигитален учебник. А најголем процент од нив не знаеа, меѓутоа околу 76%, меѓутоа имаше број нели одреден процент на деца кои што велеа дека да, тоа е учебник каде што ние можеме да учиме, да го симнеме од платформа, да учиме од него онлайн. Меѓутоа она што нас ни беше важно е да видиме како децата го перцепираат дигиталниот учебник, односно што е она што кои се позитивните страни на учењето од дигитален учебник наспроти кои се негативните страни. И интересно, повторно, во позитивните страни, повторно ќе се вратам на она кое што, кон кое што се стремиме сите, а некако многу малку го применуваме. Значи, најголем број на одговорите беа во тоа дека ќе се заштедува на хартија и ќе се штити животната средина. Значи, тоа, учениците го сваќаат повеќе тоа како придобивка, што мене на вистина ме радува, и дека е начин на кој што ќе се усовршува на технологијата. Од друга страна, беа наведени плејада на негативни страни на учењето од дигитален учебник, од аспект на тоа дека и до сега ни се смачени учики и седејки пред лаптоп, а не па допрва, ако треба цело време да седиме пред лаптоп, дека ќе се оштети видот, дека има помали шанси да го користат учениците кои што се од социјално ранливи средини, или пак оние кои што немаат уреди, дека многу потешко да се учи така, дека така се загрозува здравјето и дека едноставно сме повеќе врзани за да, одредено место физички да бидаме присутни, дури и да ученици кои што имаат десктоп компјутер велеа дека е невозможно да учиме во иста соба каде што нели се имаме двајца браќа, двајца родители и да бидеме присутни во иста соба за разлика нели од тоа кога треба да учиме од физичкиот книга, да тоа можам да го направам од собата каде што не се наоѓа десктоп компјутерот или пак дури и да биде од двор. Самиот проект е наменет нели за јакнење на капацитетите за децата за превенција од насилство, па нешто што исто така не беше важно во рамки на ова истражување е да ги консултираме децата колку биле жртви на сајбер насилство, колку примитиле дека постои сајбер насилство и со кого разговараат за истото и дали го пријавуваат. Интересно е што 89% од учениците од основно образование и 92% од учениците кои што имаат пристап и 92% од учениците од средно образование имаат пристап до интернет, и 62% од основниците и 84% од средношколците велат дека до сега били изложени на ризик од од интернет, нели при користење на тие социјални медиуми. Имено 37% од учениците во основно училиште и 66% од средношколците доживеале никаков вид на дигитално насилство. Кога беа прашани каков е тој вид на дигитално насилство, многумина од нив најчесто, значи велеа дека имаат групи кои што им се вибер групи на кои што многу често знаат да се договараат за предписмена пред испрашување и дека многу често одредени деца биле исклучувани од тие групи, што навистина во голема мера говори за колку тоа знае да биде, колку знаат да бидат етикетирани на тој начин учениците. Од друга страна, многу од децата велеа дека им се подсмевале за тоа како изгледаат нивните домови, особено некои што живеат во нели во повеќе пониски семејства со понизок социјоекономски статус. Многу децата кои што немале можност да пуштат камера, исто така во текот на нели во текот на часовите биле исмевани и добивале и погрдни коментари во приватни пораки во текот на наставата. Оно што е важно во рамки на оваа анализа е што освен децата ние ги слушнавме и родителите. Родителите беа слушнати преку фокусни групи и интересно е што многу често одговорите на децата и одговорите на родителите се компатибилни во однос на тоа какви се очекувањата од почетокот на учебната година и колку и родителите и учениците се задоволни од оно што се случуваше во текот на изминатата година кога децата беа онлайн. Имено, секој трети родител е задоволен од онлайн наставата, меѓутоа секој втор родител е оној кој што би го пуштил физички во училиште сега, сметајќи дека си уште не постојат соодветни капацитети и во училиштата, меѓутоа и дека и децата се оние кои што можеби не се подготвени да ги слушаат мерките кои што ќе бидат наведени за да можат да се вратат во училиште. Дополнително, како еден од најголемите проблеми
на родителите за да го пратат детето повторно во училиште беше дека треба да седат со маска 8 часа, а тоа дополнително се одразува врз нивното здравје, меѓутоа и од друга страна оние пак кои што велат дека нели да веднаш би ги пратиле децата во училиште, велат дека ние да дури и веќе споделам цитата од родител, вели јас ако учев да бидам наставник, ќе бев наставник, а немаше да го работам ова што го работам сега. Не сум јас должен дома да му објаснувам на моето дете дополнително она што да нели она што требало да го стекне во училиште. Така што едноставно веројатно притисокот не падна само врз децата, туку во голема мера притисокот го доживеа и родителите и повозрасните браќа и сестри како и сите останати членови на семејството. Суглед на тоа што гледам дека времето брзо некако минува, би сакала само да резимирам дека навистина да цел овој процес и сите овие цел оваа пандемија и кризна состојба некако да донесе промена во психолошкото функционирање на децата, па така можеме да приметиме дека кај едно од 10 деца се манифестира анксиозност или депресија, кај едно од 7 деца има посттравматски стрес. Што значи дека ова се генерации каде што многу ќе треба да внимаваме потоа за на менталното здравје на децата, бидејќи навистина во голема мера се забележуваат кај повеќе од половина од децата тешкоти во концентрација, вознемиреност која ќе се спомене стресен настан, особено вознемиреност која ќе се спомене стресен настан како лице кое што починало од ковид во рамки на семејството, имаме 84 деца кои што имале веќе лица во семејството кои што било болно од ковид, многу голема емоционална чувствителност кај 51% од децата и избегнување потреба од избегнување на непријатни спомени и чувства повторно при споменување на ковид состојбите. Веројатно како растат бројките, така растат и повторно овие проценти, ако сега го спроведаме истражувањето, веројатно ќе бидат и дури и поголеми. И јас токму поради тоа би сакала кога на самиот крај сега да резимирам и да завршам со една порака која што се однесува на децата, бидејќи верувам дека ова ќе го гледаат и голем број на деца, и би сакала да кажам дека практично најголемата причина за надеж е тоа што децата и младите денес знаат да превземат водство, знаат да превземат тип на акција, знаат да го обликуваат светот околу нас. Практично одговорите на децата ни покажаа дека децата се оние кои што треба да завземат став, а ние возрасните во овој момент само да ги слушаме. Бидејќи децата се нашите идни будачи и лидери и навистина одговорите во ова истражување ни го покажаа тоа. Јас тука би завршила. Ви благодарам, Софија, за краткото осврт. Сакам само да напомнам дека по завршувањето на конференцијата Драги ќе ја сподели целата анализа ќе биде достапна и на веб страницата на Медјаши. Сега би му дала предност на магистер Драги Змијанац да даде осврт на кој аспект на Медјаши се најинтересните аспекти од ова истражување, што тоа за нас значи и други негови гледишта. Повелете, Драги. Благодарам, Јорданка. Оно што мене лично ме загрижи кога ја прочитав анализата и одговорите поврзани со далечинското учење дека 5% од учениците биле целосно исклучени од можноста да бидат вклучени во далечинското учење, значи немале пристап до компјутер, што е загрижувачки. Една третина од децата навеле дека делат својот компјутер со некој член од семејството, што исто така го попречува квалитетното далечинско учење. Замислите да делат училишно помагало во ист период кога имаат настава или пак иста соба, исто е проблематично во квалитетното образование, спроведување далечинско учење, а 48% дека си имаат свој личен персонален компјутер. И токму затоа ние заедно со Лајка поделивме 2500 припет картички да има возможност на ранливите категории деца да имаат интернет и брз интернет. И со маси поделивме над 50 лаптопи за ранливите категории семејства. Оно што исто така ми предизвика интерес и загриженост е децата се во изолација и осамени. 68% од младите рекле дека се чувствуваат помалку поврзани со нивните другарчиња и тешко може да остварат пријателства и при тоа предизвикува изолација и осаменост. И не само тоа, туку 65% од децата исто така кажува дека им не достига училиштето, нормално не само како образовна компонента и воспитна, туку и
таму е можност да воспостават пријателство. И што исто така загрижува дека на децата им недостасува поголема слобода. Значи ограничена им е слободата и тоа е она што треба да се приспитаме во наредниот период, што треба да правиме како последица од пандемијата и далечинското учење. Она што исто така сакам да ги споделам ставовите на децата, ова е практично дечко учество во враќање на пораки до Министерството за образование во делот посветен за наставата, децата имаа можност да си замислат и да пишат писма до Министерството. И јас сега ќе ви прочитам неколку нивни интерпретации како тие гледаат. Во продолжение се најинтересните цитати. Велат, зошто кафеаните работат и тоа без маски, а училиштото се затворени? Или да ги вратиме на училиште, да се вратиме на училиште и да нема дигитални учебници, ако може и да учиме помалку, тоа да го учиме што навистина во животот ни е потребно и што соодветно ќе ни биде потребно да го сватиме за нашата возраст. Еве едно директно писмо до министерката. Драга министерке, јас сакам да одам на училиште со физичко присуство. Не сакам да седам дома и да учам од дома. Од септември ќе бидам 6 одделени и ќе имам нови наставници. Сакам да ги запознаам во училиштето, а не онлайн преку далечинско учење. Јас сум срамежлива на часовите и така тие немаат да имаат можност да ме запознаат вистински каква лично сум и колку можам да бидам дружелюбива. Следно, сакам да се вратам во училишната клупа и да ја делам со другарче, кога ми е нејасно да разговарам на таа тема, да играме во училишниот двор, да нема предрасуди без разлика на нација. Следно, да се потрудат и да најдат решение да ја вратат наставата во училиште. Не сакам да учам со дигитални учебници. Сакам да се вратам во училиште. Кога ќе ги донесуваат одлуките, ова е многу интересно, да размислат како би постапиле доколку тие би биле на наше место да се стават улога на деца, донесувачите на одлуки возрастните. Сакам книги со корица, а не дигитални. Сакам во училиште, не сакам далечинско учење онлайн. Не сакам дигитални учебници. Дозволете ми да се дружиме како порано, да учиме, да бидеме испрашувани, така што ќе не гледаат наставниците и ние меѓу себе децата. Да се вратиме во училиште. Сакаме физичко присуство, да се вратиме во училиште. Тоа е она што децата го пиша на министерството, на министерката и заменикот. И мислам дека треба сериозно да ги земат преди, затоа што ова се детски ставови, детско учество. И мислам дека во сите донесување на одлуки, кога возрастните донесуваат, ако не ги спочитуваат мислењето и ставовите на одлуките, тоа веќе е наметнато решение, а секако тука треба да бидат вклучени и нивните родители и старатели. А негативни мислења од наставата е тоа што меѓу родителите на децата на училишна возраст превладува негативно мислење за учењето, далечинско учење. И тоа се 3/5 од испитаниците го делат овој став. Речиси 3/4 од родителите не подржуваат учење од далечина и дека сметат на тој начин децата ја губат мотивацијата и работните навики. Понатаму, речиси 60% од овие родители верува дека децата се оддалечуваат од врсниците, а тоа, како што нагласив на почетокот, доведува до осаменост, алиенација и на тој начин имаме проблем и со психофизичкиот правилен раст и развој на децата. И сосема на крај, ромите и сиромашните семејства се директно засегнати со далечинското учење, како главна причина се верува дека не им посветуваат доволно внимание, немаат соодветни услови за квалитетно учење и дека тој модел на учење ги попречува во образовниот еднаквоста во образование и децата со попреченост изразуваат незадоволство родителите, наведуваат дека во претходниот циклус на учење на деца на далечина немало подршка во форма на специјални материјални прилагодни потреби за попреченост на нивните деца. Тоа е накратко што сакам да наведам од ова што го има во анализата. Како што кажа Јорданка, ќе ви биде доставено и преслисот и целата анализа по мејл. Благодарам. Благодарам јас. Како што уште еднаш ќе кажам, во кризната состојба, која и да е, каква и да е, ова е очигледно многу и е на глобално ниво и трае предолго за
капацитетите на луѓето да се справат соодветно, многу е важно да се следи како тоа влијае и кога се носат одлуки, кога се носат стратегии, да се има предвид се што е тековно. По мене, во текот на, бидејќи онлайн наставата беше нешто ново, како искуство за нас, како општество, мислам дека требаше во континуитет да се следат и да се добива фидбек и од децата, и од наставниците, и од родителите, со некој едноставна постапка, со некој едноставен метод, можеше да се постави на веб страницата на Министерството за образование, чисто едно-две прашања, со какви проблеми се соочуваат, за да се биде во тек и да може да се прилагодуваат промените соодветно на она што се случува во пракса. Ова ти е добра поента, Јорданка, и новинарите нека забележат дека имаше многу проблеми во онлайн наставата. Децата имаат проблем со лоша интернет конекција, ве видовте на самата прес конференција што се случи. Некои деца немаат интернет дома, интернетот на телефон брзо им се троши, немаат кому да се јават кога нешто не им е јасно и тие остануваат без доволна меморијски простор на нивните смарт паметни телефони. Значи, не е само да воведеш далечинско учење, а претоа да не има возможност на децата соодветни услови, технички помагала и брз интернет за да го следат сето тоа. Јас сега ви оставам вам простор за прашања ако имате до професорката, до нас како ми геш и повелете. Еве јас ако ми дозволите да почнам. Повелете Катерина, па потоа Искра, ве видов дека. Е така. А Катерина Додевска од редакцијата МКДМК. Значи, владата и Министерството за образование вчера дадоа препорака дека е можно да се почне со физичко присуство на настава, меѓутоа денеска треба да се донесе нели конечна одлука во врска со ова прашање. Каков е ставот на меѓаши по ова прашање со оглед дека нели постојат училишта каде што се уште нема елементарни услови за хигиена за децата? Имате ли некаков увид, некаква бројка за овие училишта каде има услови и дали е можно да се спроведе настава со физичко присуство за сите деца? Ние лани, ако се сеќавате, излегувавме многу јасно со мислење дека во летниот период, септември, па дури октомври, април и мај, училишните дворови на отворено со соодветно расстојание децата може да добават физичко присуство не во внатрешните простори и кога ќе дојде зимата, колку и да се внимава на протокол или мерки, опасноста е поголема да продолжат со далечинско учење. Оваа година што ќе се случи ако се даде, би рекол условно, наредба да се оди на физичко присуство, тие што не се вакцинирани секако не ќе можат да присуствуваат на физичко присуство и не само наставниците, туку и децата, и ќе имаме повторно разделување на децата. Тие што не се вакцинирани ќе учат далечински од дома, тие што се вакцинирани ќе можат да одат на училиште. Така да не знам дали ќе биде и тоа соодветно решение за остварување на квалитетно образование и воспитание кај најмладата популација. Сметате ли дека родителите, како прва детска амбасада, дека родителите би требало да имаат право на избор, дали да ги пуштат децата со физичко присуство или со онлайн настава? Па децата се доволно зрели, големи, да можат самите да донесуваат одлуки, но ако веќе треба да се консултираат родителите и да донесат одлука, тогаш мислам дека партиципативен треба да биде процесот, да бидат и децата прашани и родителите да бидат во консултација со децата, евентуално, ако треба да донесат и одлуки, тие да ја донесат. Меѓутоа, не да биде наметнато. Благодарам. Јас тука би додала само во зависност од возраста и зрелоста на детето, дека треба да се разговара со децата и да се донесуваат тие одлуки и секако дека родителот ја носи одговорноста за своето дете. Велете, Искра. Токму во оваа смисла што кажа госпоѓа Гордана, возраста и зрелоста на учениците, мене ме интересираше дали има разлики во одговорите помеѓу 10 годишниците или 11 годишниците и оние сепак повозрасните 17-18 годишни луѓе, 18 годишниците веќе се полнолетни граѓани и предпоставувам размислуваат поинаку, ако има разлика, и ако има разлика, која е таа разлика? Фала. А
Точно така, значи има разлика помеѓу двете споредувани групи, помеѓу децата кои штучеле во основно образование и децата кои штучеле во средно образование. Разликите најчесто се должат на тоа кои се позадоволни од наставата, меѓутоа и каде родителите повеќе помагале. Значи, интересно е дека помалите деца се позадоволни од времето што го поминале со своите родители, отколку повозрастните деца, кога станува збор за задоволството од интеракција во семејството. Меѓутоа, од друга страна, значи, исто така да помалите деца, оние кои што се во основно образование, се позадоволни од образованието што го стекнала, додека повозрастните деца се позадоволни од интеракцијата која што ја имале со соврсниците. На што се должи тоа? Значи, одговорите кои помалите деца се дека јас не знаев да пуштам компјутер, не ме биваше за технологија, сега научив тоа, и они се повеќе свесни за тоа што научила, и веројатно тука го сваќаат и повеќе задоволството од она што го научили, и тоа го поврзуваат како учење и на во основно училиште, нели, стекнување на знаење. Додека кај поголемите деца не се става толку акцент на стекнување на знаење, туку повеќе акцент на оние, слушај, да ги кажам вака, како задкулисни игри. Практично кај нив повеќе постоело заедничка можност за манипулација и се повеќе задоволни од тоа колку они биле здружени кога треба да направат нешто заедно на онлайн медиумите. Најголем дел на разликите се должат во однос на тоа. Исто така, помладите деца се позадоволни од учењето на далечина, кога, значи, велики дека родителите повеќе го разбираат материјалот, што до некаде не е логично, и дека родителите повеќе им помагаат, а оние кои што и се позадоволни од комуникацијата со наставниците. И што една разлика помеѓу машките и женските деца, машките се позадоволни од тоа колку родителите им помагале во учење на материјалот и колку повеќе комуницирале со наставниците. Значи, и уште една разлика, еве чисто во оваа насока, дека децата кои што живеат во рурална средина се позадоволни од комуникацијата со наставниците, иако имале поголеми проблеми, чувствуваат дека наставниците биле поблиски со нив, дека знаеле да ги побараат и на телефон, знаеле да ги побараат и на вибер, за разлика од децата кои што живеат во урбана средина. Ви благодарам, ова ми беше важно, бидејќи еве генерации сме, разлика се разбира од тоа од генерација до генерација, не па толку генерација, ама суштината останува веројатно иста. Тука сме. Природата на човекот е природа на човекот. Така е, така. Ви благодарам и вам, Искра. Повелете, Валентина. На мјуци, Валентина. Валентина, ако ме слушаш... Еве, сега ме слушате. Да. Имам повеќе прашања, пред се сум засегната затоа што имам внуци кои ја одат на школу и кои треба да почнат на школу. Меѓутоа, не можам да ги поставам сите прашања, ме интересира само неколку прашања. Дефинитивно, децата веќе мора да одат физички на школу, бидејќи минатата година, колку и да седеа дома, оболени беа и самите нивни родители од корона, така да не можеш да ги заштитиш и ни во стаклено звоно да ги ставиш. Тоа ни стана на сите јасно, меѓутоа она што треба да се менува е дефинитивно начинот на кој функционира сето ова околу образованието на децата. Мене ме интересира тие деца минатата година што нема можност да посетуваат онлайн настава, дали се враќаат, како да речам, повторно во одделението во кое биле, или една година не слушале, а одат сега во следното одделение. Како е тоа како е тоа решено? Што со тие деца што не одеа на школа? Таа година им пропаѓа ли? И оваа година исто што ќе, доколку се одлучи да биде дома онлайн, тие деца што нема да можат да слушаат, што се случува со таа една година нивна од животот? Ви благодарам, Валентина. Мислам, ми се чини дека ова е многу посоодветно прашање до Министерството, до оние што се сложувам дека всушност исто како да не присуствувале на настава е тоа што биле во неможност да следат наставата онлайн, и треба да постои решение за овие деца. Дали тоа ќе биде враќање во истото одделение со физичко присуство? Може, ако се сака, може да се најде начин како да се справиме. Повелете,
останатите, ако сакате да додадете. Ушедно прашање само имам, да. Ушедно прашање имам. Рековте дека има деца кои, значи, биле жртви на одреденост и онлайн на насилство, исклучување од Viber групи и така натаму. Сепак, јас мислам дека тука треба да има некој кој го контролира тоа што правеле нивните наставници. Дали тие групи биле препуштени само на децата само меѓу себе да се организираат, или било повторно по принципот наставникот да контролира што се пишува во тие Viber групи, кој администратор, како се вклучуваат и исклучуваат децата? На кој начин било се тоа организирано? Значи, тоа им се интерни Viber групи кои што децата си ги прават помеѓу себе и да дополнително имаат и такви, јас берем, тоа можев да го заклучам од одговорите, нели, кои што ги имаат дадено, дека дополнително имали такви помали, особено помалите деца, дека и родителите имале такви интерни групи во кои што и родителите контактирале со наставниците, меѓутоа веројатно тука станува, нели, од друга страна станува збор каде што повеќе имаме онаква сајбер насилство и исклучување на деца, станува збор за оној тип на интерни групи кои што самите си ги креирале помеѓу себе. Ама интерна група не е официјална група. Тие може да си прават, но кога станува збор за официјална група, интернет без оглед дали ја водат родителите или децата, сепак некој треба да има контрола врз тоа. Ако станува на ниво на одделение, зборуваме сега. Зошто е тоа така оставено, таква можност да може да речиме да се врши тоа насилство врз деца преку интернет? На таков начин. Во таков момент, значи, кога станува збор за они официјални групи, тогаш немаме искажување дека децата не смеат да бидат, никој не смеат да не исклучи од таква официјална група. Меѓутоа, знаете како има многу често, нели, барем повторно кажувам од одговорите на децата кои што можев да ги забележам, се случувало да, не знам, еве утре имаме, ајде правиме група денес, утре имаме тест по биологија, заедно да ги решаваме задачите. И од таа група, каде што биле 20 деца, две деца ги исклучуваат и тие две деца немаат пристап до прашањата, немаат, значи тоа е на некој интерно ниво каде што они меѓу себе си прават таква група. Јас само би надополнила дека тоа веројатно би се случувало и ако се со физичко присуство, таквото исклучување се случува и вон виртуелната средина, но она што и не мора секогаш контролата под наводници да се одвива преку забрани, супервизија, напротив, мислам дека попозитивниот пристап во смисла на тоа дека тоа треба да им биде редовна тема на разговори, на класни часови, оделински часови, проектни задачи, да им се подигне свеста и емпатичноста на децата, што тоа значи преку работилници, има можност дури онлайн тоа да се прави. Тоа ни покаже и нашето работење, ние години и пол работиме во најголем делот активностите онлайн, вклучително и обуки што ги држиме, и пресконференција, и состаноци, и така натаму. Значи, контролата не значи забрана, не значи негативен пристап, туку напротив, може да биде во насока на поголемо образование, подигнување на свеста, што значи насилство, како се чувствуваат, да се разработат. Мислам дека крајно време е да почне да се разговара за ова и да го речеме, еве тоа воспитен аспект на образованието во рамки на училиштата, па макар тоа било и на класен или на оделински час. И за тоа имаме многу чести потврди од самите деца дека тие имаат потреба да разговарат и треба да се слушнат. Се се учи во живота. Имаше една на мојот син наставничка кој што викаше мене во прво деление сум насочена да ја формирам групата. Кога имам група, тогаш можам да ги научам што сакам. И така е, меѓу човечките односи се основата на се, и на работно место, и во училиште, и во било која друга средина. Така што не мора контролата да биде забрана. Може да биде, ајде да разговараме, ајде да видиме како и како се чувствува, што тоа значи, до што тоа може да доведе. Има цели програми, имаше едно видео, ми се чини пред 2 години, кој на некој од телевизиите беше промовирано, кој што мигеше го имаше добиено преко Австралиската амбасада за токму на оваа тема, за онлайн насилство. Значи, снимено видео, кој што се прикажува пред учениците, па се дискутира и на тој начин почнува да размислуваат поинако.
А дека насилството, мислам, ќе постои, секогаш постои, луѓе постои, треба да се најде начин како да се справиме на, на најмалку болен начин. Да, во секој случај не е пријатно да го исмејуваш детенце кое ете живее во поскромен дом или кое абсолютно се наоѓа ситуација. Значи никога, точно никогаш нели тоа живење во поскромен дом, никогаш ќе бидат исклучени заради тоа што не знам слушаат различен вид на музика, никогаш ќе бидат исклучени за тоа што се женски или машки, никогаш ќе бидат исклучени за тоа што не им се допаѓа какви патики носат. Значи едноставно многу често децата знаат да бидат едните сурови, другите жртви, тогаш велиме дека нели влегуваме во некој круг на насилство, меѓутоа многу сеуште барем мојот впечаток е дека сеуште многу малку се зборува за сајбер насилството кај нас или пак можеби се зборува, но многу малку се прави и дека младите не се свесни и сеуште не знаат добро да го препознаат. Она на што треба да се стави акцент особено после завршување на пандемијата се две клучни работи според мене: менталното здравје на децата, идентификување и работење на борба против сајбер насилство. Повелете, дали има некое друго прашање? Ајде уште една, ако ми дозволите, во врска со онлайн наставата. Значи, на прагот сме на школската година, новата учебна година, која што исто така ја децата ја живеат во време на пандемија. Година и половина, значи знаеме сега само дека наставата ќе започне од 1 септември, меѓутоа под кои услови не знаеме, дали со физичко присуство или ќе биде повторно онлайн. Ни се наметнува тука прашањето колку од децата се уште немаат уреди за следење на онлайн настава, бидејќи нели 2019 половина година децата ја учеа онлайн настава, 2020 цела, 2021 не се знае. А нели беше доволна година и половина онлайн настава за да се обезбедат сите дечиња со компјутери? Има ли меѓаше некаква бројка со работка со Министерството за образование за да знае колку деца се уште немаат после година и половина пандемија и учење пред компјутер, немаат услови за следење на онлайн настава? Значи во рамки на ова истражување ние добивме податок, меѓутоа секако нели не може да го генерализираме на ниво на цела Македонија. Меѓутоа добивме податок дека 4,7% од децата немаат нели ниту лаптоп, ниту телефон на кој што можат да ја следат наставата, така да тоа и воопшто не е нели мал процент, особено ако ја направиме таа бројка на ниво на сите оние ученици кои што треба да следат настава. Верувам дека особено исто така, значи дека може би овој прашалник не стигнал ни до сите оние кои што немаат интернет и немаат уред, така да затоа велам бројката е многу поголема. Така и веројатно до тие до кои што стигнал, може би одговара за некој кој што за кој што знаат дека нема. Така е. Ова и ние и онлайн истражувањето има свое ограничување. Не може да дојде до оние кои што се најранливи, кои што не интересираат, на кои сакаме да им помогнеме. Но условите налагаат така да немаше поинаков друг начин како да го спроведеме истражувањето. За жал немаме конкретна бројка колку е колку се децата кои што се останати, но исто како Софија веруваме дека се многу. Она што го спомена и Драги Змјанац во неговото излагање, дека имавме една акција уште пред нова година во соработка со МАСИП на доделување на 50 лаптопи или десктопи до, и тоа во неколку во скопски училишта, во неколку градови од Македонија, не секаде. Доделивме само до некои од тие што немаат, од училиштата со кои што сработуваме, знаеме дека во некои општини имало и такви донации од страна на самите општини, некаква соработка, и добили и друг дел од децата уреди, но претпоставувам дека се уште и велам дури едно дете да остане. И тоа е голема бројка. Не е битна, според мене, не е битна бројката како бројка. Се додека немаат сите подеднакви услови, подеднаков пристап за да се го остварат правото, е проблем. Што со овие дечиња? Што ќе биде со нив? Еве, например, ако почне онлайн наставата. Има ли, затоа што секое дете има право на образование и тоа му е право кое што му следува. Ако нема
нема компјутери и услови, практично не може да, да ја следи наставата и се исклучува од наставата не по негова вина. Има ли меѓаше некаков правен механизам да, не знам, да, да им наметне на институциите, освен, освен оној дел во кој што сите го знаеме, значи медиумите дознаваат за случај кај што деца немаат компјутери за следење на онлайн настава, ние известуваме, меѓаше реагира, па потоа се собираат донации и така натаму. Ние сме граѓански сектор, значи надлежности во смисла да одговараме како и било која друга организација немаме. Меѓутоа, можеме многу да направиме во делот на подигнување на свеста во смисла на зголемување на притисокот. И затоа и правиме многу често различни видови на истражување, затоа што веруваме дека, и на вистина веруваме дека пред да се превземе нешто, прво треба да се види каква е состојбата. И врз основа на, на, на такви анализи на реалната состојба, тоа нема да биде преку ноќ, тоа е едноставно, како да речам, култура на носење на одлуки, дека јас, исто како што дома, кога ќе видам што имам во кујната, па потоа одам на пазар да купам тоа што немам, треба таква култура на донесување одлуки да изградиме на ниво на општество. И ние во континуитет работиме тука и свесни сме дека нема да се случи преку ноќ промената, дека бара подолго време, ама веруваме дека тоа е еден од исправните начини и патишта. Вклучување на различни представници од институции, органи, исто така во обуки, на, во рамки на нашите активности, исто така е начин на кој што сакаме да влијаеме врз институциите, да ги, да, до, затоа што станува збор за промена на начинот на размислување, однесување, култура на однесување и мировно образование, програма која што трае над 10 години и вистина се случуваат промени, може би не толку брзо како што би сакала, ама е, е, е пример за перзистентност, за постигнување на помалди, ама потребни промени. Може да докажам. Да, повелете. Катерина, ние имаме механизми да притискаме и од внатре, и од надвор. Од внатре легитимитетот го црпиме со тоа што граѓаните, децата, родителите ни се уваат, ги знаеме нивните потреби, мобилизираме социјално одговорни компании и себе си, но тоа не може да го реши проблемот. Може само да ни даде дополнителна сила да вршиме притисок. Оно што може да направиме од надвор е во извештај што го достигуваме до Комитетот за правата на детето, здружени со многу други граѓански организации во Македонската коалиција за правата на детето, достигуваме извештај и од таму стигаат директни препораки до владата и нешто што треба да се поправи во наредниот период. Но не е тука се. Ги вклучуваме и децата со нивни алтернативен извештај, децата се тие кои ги детектираат состојбите, дават свое видување, дури децата има и директен контакт со членовите на комитетот и ги образложија сите состојби за прекршување на правата на децата во Македонија. Така да ние делуваме, како што кажа, и од надвор и од натре, учленети сме во многу меѓународни мрежи и навистина тоа сериозно посветено го работиме. Благодарам, драги. Благодарам и јас. Дали имаме уште прашања? Доколку успеавме да одговориме на оно што ви е од интерес, јас уште еднаш ви се заблагодарувам во име на сите од тимот од Медјаши за, и за вашето присуство, за интересот за прашањата. Не знам дали забележавте, драги, во четот веќе ги сподели сообщението и анализата, но верувам дека и ќе ги испрати дополнително преку мејл, кој успеа да ги превземе од тука, ќе ги има поскоро, би рекла. Ви благодарам уште еднаш за интересот и ќе се видиме во некоја наредна прилика онлайн или во живо. И јас исто би сакала да додадам нешто на крајот, да не остане во мене, дека се надевам дека Министерството за образование и наука ќе ги земе предвид, ќе ја земе предвид анализата нова истражување и податоците кои што ги добивме и ќе ги почитува интересите и мислењата на децата. Оти без системски решенија, со парцијални решенија, преку невладини организации, преку други институции, нема ништо да се направи. Нам ни се потребни системски решенија. Благодарам, Горде. Да, убаво речено. Тогаш ви посакувам убав ден, пријатна е носа токот работната седмица и
Срдечен поздрав до сите. Поздрав. Да, ми ја вам поздрав. Пријатно. Пријатно.